На огромен одзив, но и позитивни реакции наиде донаторската кампања на Македонката Ребека Андонова, која од Пијаченца почна интернационална донаторска кампања за собирање средства за брзата помош во Струмица. Втор ден од донаторската кампања, таа собра 1500 евра. Андонова се инспирирала од девојка од Пијаченца која направила таква кампања за тамошната болница. Па, искрено се инспирирав од едно девојче што го направи во Пијаченца, за болницата во Пијаченца. Исто така, преку GoFundMe е една фондација мондијална, светска, многу сериозна, највеќе сега за тие итни случаеви како што е коронавирусот. Сите преку оваа фондација донираат, организираат кампањи за многу болници во светот, како што во Италија се собера повеќе од 5 милиони евра, значи е стварно многу голема. Преку неа исто така јас аплицирав и ја направив кампањата за Струмица, затоа што мислам дека е стварно потребно сѐ за средства, за возила, за било што ќе бидат утилизирани и парите ќе бидат добредојдени затоа што имаме потреба. Ребека вели дека ситуацијата во Италија е исклучително тешка и упати апел сите да останат дома. Се седат дома со фамилијата, за само така може да се сопре, затоа што знаеме каква е итноста кај нас во Македонија, значи, мораме да го сфатиме сериозно. Не можеме да се спроведеме со тие итни случаеви. Мора да седеме дома, мора само работа и дома. Мора да го сфатат тоа. Сите да си бидат конечно со фамилијата. Средствата што ќе се соберат ќе се наменат за обезбедување на брзата помош за справување со коронавирусот. За сега во Струмица нема регистрирани случаи на заболени лица.